Етничкиот оддел Соколи во Кавадарци започна со конкретни активности пред еден-два месеца, кога имавме средба со нив, тие ни кажаа своите први иницијативни чекори, меѓутоа веќе ги имаме во градот со активност. Нивни гости овие денови се извидници или скаути од Белгија. Зоран Кузев е претседател на извидничкиот оддел, ќе го прашаме за текот на оваа акција и како ги примија гостите од Белгија. Добар ден пред се. Благодарност голема до вас медиумите, голема благодарност до градоначалникот и општина и Советот на општина Кавадарци. Па вака, пред неколку месеци стапено е во контакт со извидниците од Белгија, каде што тие побараа да присуствуваат кај нас. Ние го прифативме тоа, заедно со градоначалникот и Советот на општина Кавадарци, каде што ќе бидеме гости неколку дена, тоест три дена, и со цел да му покажеме теквешијата и нашиот град. Тие веднаш ги вклучивте во некои активности во градот. Што конкретно работат денеска, односно утре? Да, тие се вклучени во неколку активности, од кои вчера имавме активност на местото 12 другари и местото Моклиште, каде што извршивме чистење на целиот терен таму, Моклишкото езеро, тој дел доле кај браната, се до воденицата горе. Денеска се во градот? Да, денеска сме овде во градот. Ги чистиме помалите паркчиња, каде што има играчки за деца, од хартија, еве како можете да видите дека во тек е акцијата за чистење. Ги посетуваме неколку места, вчера бевме и во градскиот парк Поручек и таму нешто така исчистивме и Овде до нас е Грегори, човекот, претставникот, кој ќе ни каже од името на белгијанците како се чувствува. Грегори, како се чувствуваш во Кавадарци, кои се твоите впечатоци од градот? Yeah, so we've been really well welcomed here and we're really happy to be in Тие се доста задоволни од нашата гостопримливост. Овде многу му се свиѓа нашиот реон, нашиот крај и исто и Македонија. Дали освен Кавадарци ќе посетат и друг град во Македонија? Тие овде после во сабота изутрина тргнуваат за Охрид, каде што ќе се одржи смотрата, 12-та смотра по ред, каде што се присутни од цела Европа, исто извидници, и исто и од Кавадарци, и од Македонија. Нашиот одред ќе биде присутен, извидничкиот одред Соколи, и некаде учесници околу 1300, 1400. Нашиот одред ќе биде ли присутен? Да, да, и нашиот одред ќе биде. Кажи ни за Грегори, дали ја знае Македонија, дали имал познавања пред да дојде во Македонија? I didn't know Macedonia really well. I knew that Да, претходно не знаел многу за Македонија. Имал една кратка средба овде, да, и доста изненаден е среќен што луѓето кај нас се доста гостопримливи. Одлично, супер. На одредот Соколи му посакувам многу успех. Во друга прилика повеќе време и простор на нашата фреквенција. Кажи ни како оди со иницијативата оваа година да застане на здрави нозе, како се прифаќа извидништвото, сосем кратко да ни кажеш? Ние сме сѐ уште во фаза на формирање, каде што има доста заинтересирани деца. Тие сѐ уште прашуваат како е, што е, затоа што извидништвото претходно било тука во голем подем. Сега неколку години, да, сега неколку години, повеќе години е во пауза. Има доста заинтересирани. Дел од тие ќе дојдат и со нас во Охрид.